Војната на ОВК беше праведна, нејзините водачи треба да бидат ослободени од специјалниот суд. Абе, Африм, несреќо една. За што збориш, бе, ти? Значи, он си мисли на Косово од сабајле до вечер. Што се чудиш? У филмот на Голема Албанија, у филмот на сите Албанци во една држава, во кој што он поминува граница меѓу Македонија и Косово без да го прегледаат. Филм кој што им ги продава на истите луѓе кои што од Тетово, од Гостивар, доаѓаат у Скопје да се лечат на онкологија и се 33-то, 55-то место по ред за да примат терапија. Тоа е филмот што го продава. Ова не е патриотизам, ова не е ни национализам, ова е глупост. Значи ти, Африм Гаши, си зимаш за право да коментираш Хашки суд. А го прашаме господинот кај се исчезнатите Македонци, може ли? Од 2001. Што до ден денеска никој не смее да ги праша каде се. Воени злосторства таков тип не застаруваат никогаш. И овој прост човек, овој е прост човек, кој што само по некои судбински околности на тоа дека на Мицко му требале таму некои пратеници, овој човек Мицко го предлагаше за премиер. А, Мицковски предложи Гаши да биде премиер, но тој одби. Е, Мицика кого си предлагал да биде премиер на држава? Го предлагал, го стаи претседател на собрание. Претседател на собрание го стаи. Е, Мицика, Мицика.